Поразителни податоци на Transparency International. Македонија со најголема корупција од земјите на Западен Балкан, но и со најголемо назадување во делот на корупцијата. За 5 години државата од 69-то место паднала на 107-то, што ја става последна на листата на сите земји во регионот кога во прашање е борбата против корупцијата. Иако намалувањето на корупцијата е долготраен процес, во изминатите 5 години многу земји оствариле мал или никаков напредок. Дополнително вознемирувачки се анализите на индексот на корупција кои покажуваат дека во земјите во кои новинарите и невладините организации се најмалку заштитени, има најголем степен на корупција. Стои во соопштението на Transparency International. Она што анализите го покажале на хартија, овдешните жители го гледаат секојдневно. Веќе стана пракса и за најобични работи да се бара мито, тврдат граѓани. Вика ти: „Слушај, дај потфрли некој динар да биде работа.“ А што ќе правиш ти? Ако дојде, пример, рецимо, за медицината, ако дојде борба за лек, зашо викат? И од под ноктите калта ќе ја истребе, за да му даде. Дава, дава, да. Во сите институции дава се. Судство, здравство, просвета, секаде има. А токму корупцијата е она што државата ни ја влече надолу, а младите ги брка одовде. Тоа го има многу. Тоа да се отклони мито и криминалот, тие протекциите, тие треба да се отклонат тие работи. Од тие иначе не може да тргнат младите напред, државата не може да тргне напред. Оти ти ако даваш мито, ако имаш пари да даваш мито, ќе бидеш човек. Токму и поради ова, штипскиот градоначалник неодамна со потпис се обврза на нула толеранција за коруптивно однесување во институциите кои се под негова надлежност. Потпишав и декларација против корупција, која што верувам дека е еден убав поттик и за сите останати градоначалници и за сите раководни функционери во Република Македонија да ја потпишат, со што ќе гарантираме дека ќе работиме и чесно и во интерес на сите граѓани на Република Македонија. Инаку, во земјите од регионот, кога во прашање е борбата против корупцијата, најдобро стои Словенија, која е на 34-тото место, Хрватска на 57-то, Србија на 77-то, Босна и Албанија на 91-то и Македонија на 107-то место.